Бібі і джиновите! Си беше еднаш едно девојче што се викаше Биби. Ја познавате, нели? Јеј! Тоа девојче живееше близко до една голема густа шума. А како што веќе знаете, Биби често одеше да истражува шумата, да се дружи со животните и да си бере шумски плодови кои се полни со витамини. Ням, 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 ням. Плюс, знаете и дека Биби беше супер храбра и мощна силна, па често мораше да ги спасува животните во шумата од секакви опасности. Биби беше нешто како чувар на шумата. Јеј! И така, еден ден, Биби отиде да истражува еден дел од шумата каде што не била предходно. Си одеше така, ла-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 ла, кога дојде до една голема пештера. Кој ли живее тука? Си рече. Биби влезе во пештерата и што да види? Пештерата беше ужасно неуредна. На сите страни имаше расфрлано облеки, разни предмети. Прашината како да не беше никогаш избришена. Подот не беше сметен, чинии да беа неизмиени. Оф, оф. А, заборавив да ви го кажам ова. Се внатре беше многу, многу големо. Како во пештерата да живеат чинови. Биби реши да излезе надвор и да ги почека станарите да се вратат. Е, баш сакаше да види кои си и какви се тие неуредни суштества. И по некое време... Хај-хој, хај-хој, сонцето е зајдено, хај-хи, хај-хи, ние сме чинови. Се појавија чиновите. Кога јас догледаа Биби, се зачудија и не знаеа што да кажат. Но затоа Биби знаеше. Еј, чинови! Викна Биби. Дојдете поблиску? Да, вас ве чекам. Да, така, поблиску. Не плашете се. Чиновите збунето се приближија до Биби, а таа им рече. Дајте да ви ги видам рацете. Ле, колку се валкани! Чекате да ви ги видам ушите? За никаде! Вие знаете ли да си ги миете рацете, лицето, ушите и забите? Знаете ли дека треба да се капете редовно? И зошто ви е толку неуредна пештерата? Никој не ве научил дека дома треба да се чисти и да се раскрива? А чиновите почнаа да пелтачат. Не, никој! Тогаш, најстариот джин се охрабри, па ја праша Биби. А дали можеш да ни помогнеш да исчистиме? Знаеш, тоа е женска работа. Ау, колку Биби се налути на ова. Женска работа? Кој ви рекол такво нешто? Веднаш да исчистите пештерата, да избришете прашина, да ги раскренете сите ваши работи, да се измиете убава, а после јас ќе ви покажам и како да сготвите ручек. Ни мора да знаете да се грижите сами за себе. Женска работа! Нема такво нешто како женска работа! И чиновите, видоа не видоа, направија како што им рече Биби. Затоа што, искрено, пака меѓу нас, многу се плаша од мали луди девојчиња. А и веќе им здодеа да бидат нечисти. Што е право? Право е. Хај-хој, хај-хој, чисто е и убаво, хај-хи, хај-хи, ние сме измиени. Јеј! Откако завршија со се, откако си сготвиа ручек и конечно седнаа да јадат, Биби ги праша што прават овде во шумата и од кога живеат во пештерата. А чиновите одговорија. Живеевме во еден волшебен замок, во најгустиот дел од шумата и ни беше многу убаво. Но еден ден, нашиот татко Чин реши да се прежени. Ја донесе во замокот нашата маќа, која всушност беше една лоша вештерка. Па таа ни избрка во шумата и сега си живее само во замокот со едно волшебно огледало. Многу е лоша и знае секакви маги. Ha, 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 ha
се расплака. А Биби? Биби много се разлути. Веднаш да ми го покажете патот до тој замок, викна Биби. Ама многу, многу, многу не е страм, одговорија джиновите. Ама јас ќе ве бранам, рече Биби. Јас имам црн појас во карате. Мечка, страф, джиновите не страф. Полека, полека ја одведоа Биби до замокот. А Биби решително затропа на портата. Кој тропа? Отвори или ќе скршам вратата. О, убаво девојче. Влези, влези. Дојди да ти дадам едно убаво црвено јаболко. Јаболко? Па сите деца знаат дека не треба ништо да се зема од непознати, а особено не од непознати лоши и грди вештерки. Грда? Јас? Огледалце, огледалце мое, кажи веднаш на светот најубав кој? Ти, ох, најсветла кралице, ти. Ха, заборавев да ви кажам, волшебното огледало на вештерката умееше да зборува. Затоа што беше волшебно огледало. Но не само што зборуваше, туку и цело време кажуваше лаги. А нели нашата Биби беше мощно умно девојче, па веднаш свати со каков неранимајко си има работа. Слушај ти, огледалце, огледалце, му се закани Биби. Дали знаеш колку е лошо да се лаже? И дали знаеш дека тие што лажат, многу лошо си поминуваат? Огледалцето се обиде да излаже уште нешто, но Биби му викна: пст, та не сум слушнала ни збор. Да ја затвориш устата и никогаш повеќе да не проговориш ниту една лага. И од тој ден, волшебното огледало се скамени и стана само едно обично огледало, затоа што, знаете, тоа не умееше да ја кажува вистината. А вештерката? Вештерката ќе пукнеше од мака, бидејќи веќе немаше кој да ја лаже дека е најубава на светот. Затоа што вие, драги деца, знаете дека не постои такво нешто како најубава на светот. И таа избега далеку, далеку, далеку и никој веќе не ја виде. Никогаш. А джиновите? Еј, джиновите се вратија во својот замок и станаа многу вредни и замокот постојано беше чист како солза. А Биби? Биби им одеше на рочек секоја сабота. Па джиновите станаа и одлични готвачи. Да, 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 да. Веројатно, веројатно најдобрите во целата шума. Ете така, тоа беше уште една од приказните на Биби! Ви се допадна? Што? Мо? Како? Каде е кој? Каде е принцот? Па во оваа приказна нема принцови, нема ни принцези! Ова е приказна за нас, за децата! Ние можеме да бидеме сто пати похрабри, попаметни и поспособни од сите принцови и принцези на светот. Запомнете го тоа! А сега, сега е време за за спиење. Добра ноќ! Долина. Еден убав сончев ден, Биби и Боби си играа криенка во шумата. Боби мижеше, Биби се криеше. Потоа Биби мижеше, а Боби се криеше. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Скриен, не скриен, барам! Каде ли се скриел? Е, ќе го најдам. Ќе го најдам. По, јас секогаш го наоѓам. Еј, Зази! Зази! Е, каде отиде? Чекај ме! Чекај ме! Ди! Ди! Ди!
Ей, Биби, види! Ди! Боби, Боби, що правиш? Си найдов конче, види! Ама, како, како така си найде конче? Па тоа е сигурно нече конче. Не можеш туку така да му се качиш на грбот. Веднаш слези. Јас не сум ничија. Јас сум си своја. И не сум конче. Не си конче? А што си? Јас сум еднорог. Ама немам рог. Роден сум така, без рог. И сите мислат дека сум обичен конј. Јас немам никаква моќ затоа што немам рог. Не сум волшебен. Еднорог без рог? Уф, колку ми е жал. А како се викаш? Се викам Алфеј. Не сум слушнал за еднорози без рогови. Никој не слушнал. И така, Алфи им раскаже на Биби и Боби дека многу се срамел од другите еднорози затоа што е различен од нив. Па решил да се замине од својот дом и да си ја бара среќата во белиот свет. Избегав од мајка ми, татко ми, од браќата, сестричките и стигнав до тука. Ама не можам да продолжам понатаму. Зошто? Што се случи? Нешто многу почна да ме боли и да ме чеша во грбот. Само што излегов од скриената долина и како да се разболев. Скриената долина? Да, мојот дом. Една прекрасна волшебна долина што ја знаат само еднорозите. Леле, колку интересно звучеше тоа. Скриената долина. Биби и Боби горе од желба да отидат таму и да ги запознаат еднорозите. Но Биби беше и многу загрижена за Алфеј. Таа се сомневаше дека на Алфеј може би не му е добро токму затоа што ја напуштил долината. И затоа му предложи да го придружуваат назад до дома. Алфеј, јас сум сигурна дека ќе ти стане подобро штом ќе се вратиш дома. Но, дали е во ред што доаѓаме со тебе во скриената долина? Јас многу сакам да ја видам скриената долина. Јепи-репи! Ви благодарам. Секако дека е во ред. Сите ќе се израдуваат кога ќе ве видат. Навистина? Секако, еднорозите многу сакаат деца. Што ти стана? Не знаете колку лошо се чувствувам. Многу ме чеше грбот, многу. Леле, ќе мораме да побрзаме. Ајде, Боби, ајде, Алфеј. Боби и Биби беа мошно загрижени за Алфеј. Тој навистина не се чувствуваше добро. Но, за среќа, скриената долина не беше далеко и набргу тие ја догледаа како ѕирка помеѓу високите ридови. Ова е скриената долина, мојот дом. Јеј, колку е прекрасна скриената долина! Никогаш не сум видела толку волшебно место. А колку се убави еднорозите! Мислам дека само девојчињата сакаат еднорози, но морам да признам дека навистина многу се убави. Само јас не сум убав. Колку сум обичен и сомана. Немам рок. За ништо не ме бидува. Алфеј! Па, јас не припаѓам овде со вас. Јас не сум волшебен, јас не сум прекрасен. Сите мислат дека сум обично конче. Алфеј, ти си прекрасен! Ти си волшебен! Волшебен! Биби и Боби почнаа да го тешат Алфеј. Не знаја како да му објасна дека и тој е прекрасен. Па што ако немаше рок? А го тешеа и другите еднорози, неговите родители, братчињата и сестричките. Сите беа пресрекни што повторно го гледаат. Но на Алфеј му стануваше се полошо и полошо. Колку ме чеше грбот!
Што ми се случува? Што ми се случува? Што е тоа? Навистина, навистина нешто многу чудно се случуваш. Алфи скукаш и се препелкаш и се тресаш и... Што се случи? Ама, што е ова? Алфи, па ти имаш крилја! Прекрасни бели крилја! Јеј! Јеперипи! Ти си најпосебниот еднорог што постои! Нема ниту еден друг како тебе на целиот свет! Хе-хео! Алфи! Еднорогот со крилја! Алфи! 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 Еднорогот без рог Алфеј доби прекрасни бели крилја какви што немаше ниту еден еднорог во Скриената долина. На радоста на сите и немаше крај. А бидејќи се ближеше вечерта, Алфеј тргна со Биби и Боби до излезот на Скриената долина за да ги испрати до патот на кај дома. Биби, Боби, навистина сум посебен? Да, да, Алфеј, може би ти немаш рог што има волшебна моќ. Но сега имаш крилја и можеш да леташ! Сакате да кажете дека нема мани? Сите имаме мани, но сите имаме и силни страни. Сите сме во нешто посебни. Еве, на пример, Биби е подобра во природни науки и пишување приказни, но јас сум многу подобар за математика и компјутери. Јас сум подобар програмер, а и фудбалер. За фудбалер, ќе видиме. Одовде веќе го знаете патот. Јас ќе се вратам назад, а вие дојдете повторно да ме посетите. Важи? Јипирипи! Ке дојдеме и ке ми дадеш да те јавам и ке летаме заедно! Псс, Боби, што се договоривме? Ох, знам дека нема да му барам на Алфи да го јавам. Боби, многу сакам да летаме заедно, но... Се уште се плашам да летам високо, а камо ли да носам некого? Па само што ги добив крилјата. Алфи, не плаши се. Искористија твојата моќ и полетај високо горе. Сега? Да, да, сега! Јаха! Летам! Летај, Алфи! Ова беше приказната за Алфи, којот тој ден стана најбрз од сите еднорози и можеше лесно да пренесува пораки од Скриената долина до другите места во волшебната шума. А Биби и Боби имаа уште многу средби со него и возбудливи доживувања, за кои ќе ви раскажеме во некоја друга приказна. Дојдување, другарчиња! Во допадот на Божилакот. Биби и Боби станаа мошне рано тоа утро. Зошто? Затоа што планираа подолго патување, дури до Скриената долина. Тие требаше да го поминат викендот кај нивните пријатели, еднорозите. Но, кога по 2-3 часа пристигнаа во Скриената долина, Биби и Боби се зачудија, затоа што не здогледаа ниту еден еднорог. А, и каде се сите? Нема ни трага, ни глас од еднорозите. Не знам, да не се случило нешто? А, Леле! Каде? Што ќе правиме сега? Леле, Божилакот! Леле, Божилакот! Брзо, брзо да видиме што се случува. Биби, Боби, добро што сте тука. Нокеска се случило нешто ужасно. Што се случило, што? Некој го украл Божилакот, најголемиот Божилак во Скриената долина. Кој би можел да го стори тоа? А, Биби, а Божилак беше... Но што тоа? А, да. Па
тоа е страшно, но ние, ние заштитниците на шумата, ќе го најдеме крадецот и тоа веднаш. Така е. Јеј! Биби, Боби, и јас ќе дојдам со вас. Ви благодарам што ни помагате. Биби, Боби и Алфеј, придружувани од Зази и Зина, појдоа да ја испитаат околината на водопадот. Гледаа и горе, и долу, и лево, и десно. Речи си, изгубија надеж. Но, кога... Леле, Боби, не исплаши! Па што правиш таму? Има мал тунел зад водопадот. Дојдете да видите што најдов. Чекореа долго низ мрачниот тунел, кој се чинеше како да нема крај. Конечно, стогледаа светлина. Тоа беше другиот крај на тунелот. Ако го излегоа надвор, знаете ли каде се најдоа? Чинови? Леле, каде дојдовме? Вау, никогаш не сум бил тука. Какво ли е ова место? Ова ми личи дека е джин земја. Мора да е джин земја. Джин земја? Чекај малку, па тоа беше местото каде што живееше... Джинот од волшебниот молив. Но Биби, тој ми кажа дека во джин земја живеат и многу лоши джинови. Неговите браќа, сите се лоши. Видете! Лоши джинови! Сигурно некој од нив го украл божилокот. Но кој? Е, ке си видат тие убаво! Биби, Боби, има многу джинови. Што да правиме? Треба некако да се шмугнеме покрај нив и да го најдеме мојот пријател джин. Тој може да ни помогне да откриеме кој го украл божилокот. Хм, ми текна. Слушнете ја мојата идеја. Джинови! Хајде, фатете ме ако можете! Така, Биби и Боби поминаа покрај джиновите и продолжија понатаму, на другиот крај на джин земја. А Алфеј се вивна високо во облаците на големо незадоволство на лошите джинови. Оф! Никаде го нема божилокот! Да, а го нема ни мојот пријател джин. Ги измамивме лошите джинови. Еј, она му здогледав една далечна куќа. Одам да истражам што има во неа. Тоа беше джинот од волшебниот молив, стариот пријател на Боби и неговите мали джинчиња. Да, тие се забавувале згајки се по божилокот. Ој, Боби, па тоа си ти! Дојде да ме посетиш, леле! Да не ги сретна моите браќа! Да, ги сретна твоите браќа, едни невоспитани джинчишта. Но не дојдов за нив, а не дојдов ни да те посетам. Дојдов затоа што на нашите пријатели еднорозите некој им го украл божилакот, односно виножитото, односно, ова! Извини, Боби, извинете сите, но јас сакав да им направам тобоган на моите мали джинчиња и... Оф, леле! И го украде нашиот божилок. Засрами се. Се срамам. Многу се срамам. Верувајте ми, јас не сум лош джин. Јас само сакав едно малечко тобоганче. Ете! Е, джину! Да се договориме вака. Ако ти помогнеме да направиш едно малечко тобоганче, дали ќе го вратиш божилокот назад во скриената долина? Ој, да, Боби, ветувам, веднаш ќе го вратам. Леле, моите мали джинчиња. Нашата весела дружина му помогна на джинот да направи тобоган за джинчињата, а тој веднаш го врати божилокот кај еднорозите. Нашиот божилак! Нашиот божилак! И така, повторно се беше во ред. И во скриената долина, и во волшебната шума, и во джин земја. Добро, сега во джин земја и не беше баш се во ред, но
затоа ќе ви раскажам повеќе во друга сказна. Довидување, другарчиња! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на купчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао! Во волшебната шума, додека Биби и Боби одмараа во нивната кукичка на дрво, долета Алфеј, но мощне вознемира. Биби, Боби, помагајте! Алфеј, што се случува? Што, пак да не има некој шумски пожар? О, не, уште полошо. Джиновите од Джин земја ја нападјаат скриената долина. Помагајте! Им раскаже на Биби и Боби дека никој не знае зошто и како се случило се. Едноставно еден ден джиновите решиле да напаѓаат. Оф! За среќа, еднорозите со нивната магија направиле препрек. Густа магла која ја обколува целата скриена долина. И джиновите се губат во неа. Еј, пази кај газиш. Ти пази! Трупец. Ау бе, ау, ме прцна во око. Ти мене во уво, дрвена глава. Кому бе ти дрвена глава? Но во еден миг джиновите сигурно ќе успеат да се снајдат низ маглата и тогаш скриената долина ќе биде во сериозна опасност. Оф, ле-ле. Биби и Боби размислуваа како да му помогнат на Алфеј. И тогаш Биби се сети дека со големи, лоши джинови можат да се справат само... Добрите джинови! Да! Добрите джинови, моите пријатели! Ние мораме да ги најдеме, само тие може да ни помогнат. Речено, сторено. Биби, Боби и Алфеј тргнаа во потрага по добрите джинови. И... набргу ги најдоа. Джинови! Джинови, другари! Джинови! Разбудете се! Другари! Разбудете се! Хе-хе, джинови! Ми треба ваша помош! Ајде, ајде, мрзливци, брзо! Како? Каде? А? Биби? Боби? Откако Биби, Боби и Алфеј им раскажаа на джиновите што се случува, тие веднаш се согласија да помогнат. Сите заедно забрзано тргнаа на искрената долина. Дојдоа таму. Ляле! Ова е навистина сериозно! Оф, ляле! И сега што ќе правиме? Ха! Ке се бориме, што друго? Джинови, вие сте на ред! Хей, хој, братуче ти, хей, хој, не нападјајте, ало! Стој, застанете! Тате? Татичко! Ле-ле, кој можеше да го очекува тоа? Да замислете, джиновите од Джин земја ги предводел токму таткото на нашите джинови, кој го немаа видено долго, долго време. Ле-ле, колку беа срекни кога се видоа. Таткото Джин веднаш се согласи да преговара со еднорозите. И тогаш сите дознаа зошто джиновите нападнале. Сушност, другарчиња, тие само сакале малку да се капат во водопадот на еднорозите, кој бил доволно голем да се истушира еден джин. А тој бил единствен таков водопад во околината. Кој би рекол?
чиновите само сакале да се издушираат. Па, мислам, може ли се убаво да кажат, да си прашаат, а не вака веднаш нападање. Те? Те? Така е, Боби. Но, добро е што таткото Джин се договори со еднорозите од скриената долина, не ли? И тоа го направи само поради тоа што вие помогнахте, друге. Ох, не знам што ќе правевме без вас. Се е добро кога добро ќе заврши, не ли, другарчиња? Од тој ден, чиновите и еднорозите станаа пријатели. Сите джинови одеа еднаш во годината на традиционално капање во водопадот на еднорозите. Добро е што джиновите се капат еднаш годишно. Замислете да мораа да одат секој ден. Довидување, другарчиња, во следната сказна.